Добар ден, ова е последната од петте локации кои што оваа година ги промовиравме, кои што ги работевме заедно со Скопје Лаб и со UNDP, како една акција во која што инклузивно беа вклучени граѓаните, а тоа е за уредување на микросредини, кои што микросредини беа уредени согласно потребите на граѓаните и по основ на анкетите кои што ние ги направивме со луѓето кои што гравитираат и луѓето кои што живеат овдека и одбиравме во принцип сериозно девастирани површини кои што можат да бидат ставени во употреба, како што гледате и на оваа локација, меѓутоа не беа во употреба од граѓаните токму заради нивната девастација и долгогодишното неодржување. Како што реков, ова е некаде последната парцела на околу 1000 метри квадратни која што се наоѓа на раскрсницата помеѓу улицата Владимир Комаров и булеварот Јане Сандански и е направена по основ на потребите на луѓето кои што живеат од двете страни на булеварот и со гордост можам да кажам дека дури и сега кога официјално и формално го пуштаме овој сквер и досега веќе стана некако препознатливо место каде што луѓето од општина Аеродром, од соседството доаѓаат да ги поминуваат своите слободни сати, бидејќи ова го прилагодивме, како што реков, на нивните потреби, без оглед на нивната возраст, со оглед на тоа што сите анкетирани луѓе беа од различни возрасти. Градот Скопје во изминативе 3,5 години сериозно инвестира во зазеленувањето на површините во нашиот град од една страна, меѓутоа од друга страна и облагородување на она што се како јавни површини што можеме да го ставиме во многу поквалитетна и поинаква употреба на нашиот град. Благодарност до Скопје Лаб, благодарност до UNDP за соработката на овој проект. Јас се надевам дека со завршувањето на овој плац, како што се завршува овој циклус, во наредниот мандат ќе отпочнеме заеднички да работиме на уредување на нови вакви површини. Благодарам.